Da se proveri da li дадените изказни формули се задоволливи. Подаја имаме изказната формула алфа, P или Q повлекува не P и R или не Q. Зато, поедноставно решавање на задачата, левата страна од изказната формула алфа, што е исто така изказна формула, ќе ја означам со бета, додека десната страна од импликацијата во изказната формула алфа ќе ја означам со гама. Една изказна формула е задоволлива ако постои барем една пермутација за P, Q и R или барем по една временост за изказните променливи P, Q и R во случајов, така што изказната формула ќе биде точна, односно тау од алфа ќе биде точно. Што треба да направиме во оваа задача? Да најдеме вредности P, Q и R за кои што изказната формула алфа преминува во точен исказ. Сега ќе направиме ние една мала анализа која што ќе ви користи во решавањето и на други проблеми. Ако е вака зададена задачата и директно ги напишете P, Q и R, да, и за тие вредности најдете вредности за P, Q и R, така што ова ќе биде точна изказна формула, тоа може да тврдите дека е задоволлива, без да правите ваква анализа. Тау од алфа е точно ако да забележиме, имаме алфа ми е формула која што можам да ја запишам како бета повлекува гама. Алфа можам да ја запишам како бета повлекува гама. Имаме некаква импликација. Оваа импликација е точна во три случаи. Ако тау од бета е точно и тау од гама е точно, ако тау од бета е неточно и тау од гама е точно, значи тука имаме значи или ова, или тау од бета да е неточно и тау од гама да е неточно. Накратко да се подсетиме кога една импликација е точна. Ако имаме Т повлекува Т, тоа е точна. Ако имаме Т повлекува не Т, тоа ова е неточно. Користам скратениот запис наместо попрецизниот со тау, со печатот на тау. Кога не Т повлекува Т точна и кога не Т повлекува не Т е точна дадена импликација. Треба да земиме. Океј, тоа беше процедувањето, накратко продолжуваме сега со задачата. Треба да земам еден од овие случаи и да проверам дали ќе можам да стасам до некакви вредности за P, Q и R. Забележуваме дека бета е дисјункција на P и Q, значи имаме P или Q бета. Ако го земам овај случај и бидејќи ова P или Q во тој случај треба да земам да е неточно, лесно ќе можам да ги одредам точните вредности на P и Q. Затоа го земам тој. Предпоставувам или велам нека тау од бета е неточно. Тогаш што има? Тау од P или Q е неточно, Значи, тука рековме имаме дисјункција, а тоа ми
беше главната причина што го зедов тој случај. Може од тука да кажеме дека следи, ако го користам следи надвор од некој логички израз, ќе го опишувам со две црти. Вака. До ова може да кажеме дека тау од P е нете и тау од Q е мало процитување, Т или Т е Т или нете е Т. Нете или Т е Т. Нете или нете е нето. Тау од P или Q е неточно, следи тау од P е неточно и тау од Q е неточно. Што добивме? Ако земам тау од P да биде нете и тау од Q да биде нете, алфа ќе ми биде, значи, ако тау од P е нете и тау од Q е нете, алфа ми е Т повлекува га. Дистинктосната вредност на Т повлекува било што, дали ќе биде овде точно или неточно, е секогаш, значи имаме не те повлекува Т е точно и не те повлекува не те е точно. И во случај гама да биде точно и во случај гама да биде неточно, ова тука секогаш ќе биде точно. Па така. Сега треба конечно да запишеме по една вредност за променливите. Рековме тау од P. Тау од P нете, тау од Q нете и тау од R, веќе во случајов, доколку ги земам P и Q да бидат неточни, дистинктосната вредност на алфа е веќе точна, без разлика на ова гама, односно без разлика на ова R, за тау од R можам да земам било што R. Ќе земам, да речиме, те може тука и нете да земите, може нешто да промени кај гама, но тоа не прави промена кај дистинктосната вредност на алфа. За овие вредности или за овие дистинктосни вредности на P, Q и R, алфа или тау од алфа е Т, од што може да тврдиме, односно од што следи, алфа е задоволлива. Доволно е да најдете по една вредност за P, Q и R за кој што алфа ќе биде, или тау од алфа ќе биде